И стечајната Голгота влезе во референдумската агитација. Наместо борба за решавање на статусот, нивната мака ја искористија за делење на промотивен материјал од Коалицијата за Европска Македонија. Првата стечајка Лилјана Георгиева на присутните им објаснуваше дека треба да бидат благодарни за тоа што досега владата направила за нив. Трапението на стечајците попушти, па со станокот се претвори во расправија. Не може да се безобразни, зашто ми немамо живци. И затварана сам, и 15 прекршечни, и од 2 од суд сам искочила, не сам добила. Ама не можу да признам и да кажу, овај влада не е ништо направила. Ја лежа на снегу таму, само... Ја во една робштину го остави ради тој, ама мора реално да гледам. Реално гледам, ако реално гледам, па ми е тешко. Откако стечајците на својата лидерка и се пожалија дека донесениот закон не им ја реши голготата и безпарицата, таа застана во одбрана на владата. Какав и да донесемо закон, какав и да донесемо, не може сви да ги опфати од еден пут. Бидите реални. Ама во е трета декада. Па што ако е, па ќе биде и четврта, и пета, и шеста. Од Штип референдумската агитација продолжи во Кочани.